Загрижувачки е податокот дека поранешната управа за безбедност и контраразузнавање, сега Агенција за национална безбедност АНБ, се уште има пристап до опремата за прислушување, затоа што постои опасност од загрозување на истрагите што се во надлежност на МВР, оценува поранешниот началник во Министерството за внатрешни работи Љубомир Ѓурчевски, откако вчера министерот Наќе Чулев обвини дека АНБ незаконски се уште има пристап до уредите со кои се прислушува. Со тој нивни пристап до јавната безбедност, до она што е регулирано согласно законот за кривична постапка, односно откривањето и докажувањето на кривичните дела од областа без она што викаме националната безбедност, тероризмот, шпионажата, саботажите и така натака, без онај софистициран криминал, значи е упат директно во истрагата, нарушување на тајноста на криминалистичката истрага, односно на истрагата која што се води под надлежност на јавното обвинителство. Наводите за наводна посредничка улога на Агенцијата за национална безбедност во процесот на следење на комуникациите и за наводен монопол во системот за следење на комуникациите се целосно невистинити, велат од АНБ. Во сообштението испратено до јавноста, меѓу другото пишува дека согласно законот за оперативно-техничка агенција, тогашната УБК ја предала целата опрема во рацете на ОТА уште во октомври 2018 година. Во записникот за примопредавање на опремата е заведено и дека се предадени медиацијските уреди, собственост на телекомуникацијските оператори, кои до тогаш се наоѓале во МВР, односно УБК. Примопредавањето е вршено под надзор на комисијата, во чиј состав, покрај другите, имало представници на Врховниот суд и парламентарната комисија за надзор над спроведувањето на мерките за следење на комуникациите. Исто така, агенцијата нема техничка можност самостојно и независно да активира и да врши следење на комуникациите во мрежите на телекомуникацијските оператори без посредство на оперативно-техничката агенција. За Ѓурчевски правото на АНБ да ги следи комуникациите не е спорно и уредено со закон, но како што објаснува тој, тоа може да биде само во случаи кога е загрозена националната безбедност. А по повикот на Чулев, јавното обвинителство да истражи дали АНБ може би се уште незаконски прислушува, оттаму за сега нема никаков одговор.